dojdi pak. Kako da nemaš nikoj svoj, daj mi raka, daj mi usni, sakam večno da si moj. I ne gre, povtorno ako ljubav osjetiš. I ne gre da pokažeš, teka sakaš iskreno. Zašto na makedonskiot pazar treba se plasira ovakvo parče, ovakvo album koji navistина чини, кога знаеме каква слушателска публика имаме и што преферираме? Мора да се потрудиме да ги едуцираме луѓето, мора да вложуваме во самите себе си, во наше надградување и понатаму во пропагирање на истиот материјал кој што навистина мене многу живот ми значи, затоа што навистина имам во него вложено многу време, сила, емоција, енергија и пари на целото тоа. Јас знам дека животот е тежок и луѓето живеат во едно секојдневие во кој што имаат навистина проблеми со комуникација, како што кажав и во моето кратко интервју со водителката на сцена. Реално, Панделовска, кога сите твои колеги уметници моментално се на улиците и, еве да кажеме, протестираат, вие се одлучивте да пласирате нешто ново. Зошто секогаш поразлично од останатите? Мора да бидете различни од другите, затоа што мислам дека тоа е тоа кое што нас по моментов ни фали. Не имам потреба да бидам дел од ништо, имам потреба да бидам дел само од музика, вистинска, реална музика, која што сакам да им ја подарам на сите оние кои што имаат тежок живот, несреќен живот, им треба некој вид на олеснување, им треба некаков вид на опуштање и некаков вид на нешто квалитетно, сработено по европски терк. Српска естрада која сите ја преферираат, сите ја сакаат, душа даваат за неа, дали Верица ќе даде душа повторно таму како што даде на македонска? Македонија секогаш ми мене во срцето и јас сум македонска пејачка која што ете ќе има можност да покаже што значи македонска музика некаде таму надвор од границите на нашата држава. Многу често сум гостувала кај нашите близни соседи со живи настапи и гостувања конкретно во Белград, меѓутоа исто така и во Бугарија соседна и држави во кои што имам гостувано, дури ланиете бев во Киргистан, Казахстан и така натаму, така да зошто да не? Музиката е секаде музика, оние луѓе кои што сакаат да слушаат музика, ги ценам, ги почитувам и сите оние кои што ме почитуваат мене, нормално и јас нив. Кај нас знаете како во Македонија луѓето може и да бидат и хирурзи, и да вози авион, и да биде директор, и да знае да ја поправи дома инсталацијата за струја. Јас немам такви амбиции и преферирам секогаш кога треба да работам, со врвни професионалци. Дај ми го тело, тоа е делот стихот од целата композиција која сега ја слушаме, а има нов видеозапис. За мене вечно конфузно ќе остане кај вас музичарите. Секогаш кога снимате спот, не го снимате ако пеете пример за вашиот сакан. Не го правите спотот со вашиот сакан, туку го правите со рандом манекен. Зошто? Ова е српскиот Дејвид Бекам, кој е навистина прекрасен маж, како што може да сите да приметат на самиот видеозапис. Па мислам дека Бионсе не снима со Джейзи спотови, например, а моја сопруга, да речеме. Дали дојде како пријателка на Верица или како големо обожавате? У мене тоа ми е стана дилема. Па искрено ти кажам, дојдов како пред се човек кој што е, не можам да кажам пријател, знаеш како пријател е силен збор. Ја познавам Верица, ме познава како и многу други луѓе, нели, од естрадата, како што се познавам, еве, и тебе ти придов, нели, знам кој си. Меѓутоа, ја почитувам нејзината работа, веќе кажав, затоа што една од ретките која вложува, знаеш, пред да дојде до гледач од оној кој што треба да го консумира тоа што го прави таа, таа го прави на најдобар можен начин, односно вложува многу средства, многу труд, многу енергија и сака да биде тоа добро, сака да бидеме ние задоволни и затоа многу ја почитувам. Дали секогаш критикуваш позитивно или кога има нешто негативно го кажуваш слаба фаза? Многу внимателно критикувам негативно.
затоа што кај нас нели постои секогаш она па кој си ти да кажеш, така. Често имам и добра намера кога сакам некому да помогнам и да му кажам нешто не ти чини. Меѓутоа знам дека првата реакција валјда е човечки, може би јас некогаш така реагираме, која си ти или кој си ти и така. Така да внимателно критикувам. Јавно може би никогаш ќе бидам искрена на. Јас сум Верица Пандиловска, ова е мојот нов албум Само за тебе, а вие гледате Урбан Так. Дај ми го телото, дај ми ја душата и покрај мене нема да остареш. Дај ми го срцето, дај ми ја љубовта, со мене остани и нема да остареш. Дојди пак, како да не никој свој, зошто крвта ноќва ври, ти ќе бидеш вечно мој и не грев. Устите мои да те опијат, сите сенки црпно бели ноќва да не заспија. Искрено ти благодарам за твоето посветено искрено пријателство, време, внимание. Ова е само мал симболичен порок, знам што сакаш, ама ти се надам дека ќе ти се допадне. Оно што се крена фама внатре беше што му подари Верица на Амиличев, на вас. Кажете ми, зошто чаша многу ефтино некако изле? Ефтино изгледа. Дали знаете дека ова е златен сервис? Картија го правеше за Цептер. Значи, Картија го правеше дизајнот за Цептер. Значи, ова е Royal Cobalt, цел сервис за кафе. А јас многу обожавам турско кафе да пијам. Така да, тоа е фантастичен поклон за искрен љубител на турско кафе. Можам да пијам колку што сакам, здравство, не пијам, не пушам, не си дрогирам. Кафе и чоколадо можам да јадам и да пијам колку што сакам. Што ќе умреш ако не пиеш, не пушиш, не си? Ќе умрем во сон, така да сите треба да бидете свесни, да се малце распрашате, да видите како живеете, што правите, дали сте добри, не сте добри. А јас пошто сум добар и пошто сум таков мирен, смирен, така и ќе починам во сон, ќе заспијам, нема да бидам болен, нема ништо, така да слободно можам да пијам. Излеземе од оваа црна хроника, да се вратиме на тоа што не беше црно, туку беше навистина нешто поинакво повторно што го пласираш. Последен пат јас и ти се сретнавме на снимањето на спотот на Јоце Панов. Се гледаме повторно на спотот Верица Пандиловска. Всушност твоите доаѓање во Македонија се од снимање на снимање на спот. Да, сега во овој момент така е состојба, порано бев постојано тука, а пошто сум јас таков монструм како би бил Хенри VIII, јас не ги утепувам жените, жените ги обожавам и ги правам убави, ама ете така, едноставно ми беше инспирација и на другар сум упратил што прави Филип Фаус Дизайн, што прави убав накид и ја правеше круната на спотот на Верче. И му кажав, сакам за промоција на Верица Пандиловска да имам накид како што го носеше Хенри VIII. И го добив тоа. Кажавте монструма, претходно кажавте всушност дека сте фин дечко. Па сега, ај одберете. Не, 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 не сум, не сум. Не сум, ама ти кажав, не сум таков монструм како што бил Хенри VIII. Ама не сум таков, ама дали воопшто сте? Не, не, не сум монструм. Монструм сте за добри спотови, например. Да, малце сум лодак, ама лодак у позитивна смисла. И за крај, кога ќе се наполни оваа шолја за прв пат со кафе? И со кого ќе биде испиено? Многу битна работа. На кого ќе дозволиш да пие од ваква шолја? Ау, ќе биде тепање за вашо. Не за вашо, а за цел сервис. Да, за цел сервис, ама со моји најблиските пријатели, кои многу што ги сакам, со работници. Нормално тука, еве, да прославиме со Сергин или овој спот, го правевме заедно и ете ќе сварим едно преубаво турско кафе со Верица, со Сергеј, со тимот што добива, ќе се испие првото кафе. Јоце? Со Јоце ќе го викнам, како да не го викнам Јоце? Само прашав, не го споменам. Ама добро, сега сме кај Верица.